70-тина вработени во Тетовска комунална хигиена утрото излегоа на протест за неисплатените придонеси и доцнењето на платите. Половина година немаат осигурување. Повеќето се со болести за кои им требаат лекови, кои сега ги плаќаат приватно. Раководството, велат, со месеци ги лаже дека состојбата ќе се среди. Еве ја за мене лично 2500 ми идат за лекови, наместо 300, 2500. А со срцето проблем, морам да пием, а мора да ги земам лековите. Тоа е проблемот. 6 месеци нема придонеси. Тоа е проблемот. Вчера морам, шеќераш сум, треба таблети, не, немам пари. Ето. И тие за срце што ги пиеш? Тоа друга работа. Ама некому ни уопште не му е гајле. Леш бегаат сите, ве видоа, побегне, што не дојде да каже што е проблемот. Него тоа е тоа, начекале овде неписмена раја и Нема ништа, осигурими плата, ништа. Џаба работимо. Директорот на Комунално вели дека е свесен за проблемот, но претпријатието поради корона кризата периодов работело со загуби и долгови поради намалената наплата на сметки. Бара помош од државата. Сумата што ние должиме за придонесите е околу 10 милиони денари, а де факто ние имаме загуба поради пандемијата околу 26 милиони денари. Значи, га поради намалување што граѓаните, поради овој проблем што вирус што го имаме, значи, имаме намалување на наплата на вода, ѓубре и другите околу 65%. Инаку во ЈКП се вработени околу 300 луѓе, но иако сите се соочуваат со истиот проблем, само вработените од Комунална хигиена излегоа на протест. Доколку проблемот не им се реши, се заканија со штрајк.